9 часот и 28 минути. Ке ги замолам колегите од режија само да го исклучат тонот во студио, за да не влегуваме во етер. Младите и джезот, концерт на млади музичари за кои джезот е љубов и професија. Тоа е нашата последна тема и последниот разговор кој што денеска ќе го реализираме во Македонија наутро. Добро утро за нашите млади джез музичари. Ќе ми биде кејф и мерак да разговарам следниве 10 минути со нив. Јелопи Седео Нишевич. Добро утро и добро утро за Ѓорги Аспровски. Добро утро. Како сте, добре ни дојдовте? Одлично. Младите и джезот, тоа е концертот кој што сакам да го најавиме, па така да дадеме вовед прво во разговорот, па потоа индивидуално за вашето учество и за вашите кариери. Кога и како ќе се одржува? Концертот ќе се одржува во среда на 28 јуни во хотел Континентал од 9 часот. Така. Тој концерт се планира на отворено и е последен во клуб Класик Континентал пред летните одмори. Потоа одите на пауза, така? Да, и за него можете да купите карти на МК Тикетс електронски или во Југотон во ГТЦ. Така. Ке ги замолам уште еднаш колегите во режија, доколку се слушаме, да го исклучат тонот во студио, за да можам да продолжам со разговорот. Ете така, 9 часот 29 минути. Продолжуваме, Јелопи, со вас. Конкретно, ќе настапиш со Трајче Станков. Функционирате како дуо, настапувате во Илија Николов, односно ученици сте во Илија Николовски лој. Пред колку време почнавте заедно да настапувате? Па, како љубители на музиката, ние веќе доста пати имаме настапено како дуо, покрај тоа што сме солисти. Особено со класичен репертоар, но и со джезот. За овој концерт конкретно, покрај джез стандардите кои ги спремивме, ние исто така ќе изведеме две композиции кои се во целост напишани од нас двајцата. И се надеваме дека ќе се допаднат на публиката, што верувам дека би не инспирирало уште повеќе да работиме заедно, на нови концерти, нови песни, нова музика. Така. Инспирација се и надпреварите и наградите. Со заеднички перформанс се представивте на меѓународен надпревар, каде освоивте прво место во категорија дуо. Тоа ви обезбеди и пласман на Европски куп во Рим. Ајде малку повеќе за тоа. Па тоа ќе се одржи во јули 2023 година. Настапивме исто заедно како дуо со джез и се подготвуваме за понатаму да видиме како ќе оди. Така. Ѓорги, малку и за вас. Вие настапувате како трио под името Хармоник Трио. Ова ќе биде вашиот прв заеднички настап на овој концерт, така? Да, ова ќе биде нашиот прв настап. Сме се знаеле, имаме заеднички пријатели, пошто сме во кругот на музичари сите. Јас со Андре Крстевски, што не е басистот, од поодамна се знаеме, сме свирале заедно и претходно. Он се знае со нашиот тапанар Игор, заедно студираат на Джез Академијата во Штип. Така? И така се случи таа конекција меѓу нас тројца. Интересно е што ќе бидеш сега и престојниот викенд на The Fest. Да. Така, како трио или индивидуално одиш? Ова е со друг музички проект, Аудио Цигла се вика, кај што јас ќе им бидам басист и ќе настапуваме два пати на The Fest со тој проект. Верувам се е подготвено за The Fest. А кога станува збор за младите и джезот, со што ќе се представите на овој концерт? Ќе се представиме со джез стандарди, ама наша своја верзија, по фјужен, по рокерска верзија од познатите джез стандарди. Така. Не ве прашав која генерација сте, колку години имате? Релативно млади. Да, јас сум 4-та година сега во музичкото училиште. Јас сум прва година на факултет моментално. Не се лутете што ве прашав за години, меѓутоа жарот и љубовта со која што зборувате за джезот, чисто сакав само да ја пренесам на нашите помлади гледачи, затоа би сакал да ве прашам вака како доста млади, перспективни и талентирани, джез културата во Македонија според вас е на завидно ниво или како нова млада генерација сакате работите уште повеќе да ги менувате кон подобро? Кој е вашиот став за тоа? Јас едноставно сум многу голем љубител на музиката и гледам што е можно повеќе да ги ширам моите погледи, еве со класиката, со джезот, дури со поп музика и не знам, ме исполнува. Така, Ѓорги? Јас мислам дека општо македонската млада музичка сцена огромен бум доживува моментално
ма на вистина секој месец некој нов музички проект искача и мислам дека не само за джезот, туку сите жанрови на музика се повеќе и повеќе има бендови што прават секакви жанрови, што мене највеќе ми се допаѓа, што прават комбинации чудни од жанрови, пример ќе биде рок со хип-хоп или ќе биде джез со пост-панк или нешто така. Ви благодарам многу што од сите учесници на концертот ни дојдовте од името на сите да го најавиме, да позборуваме малку и да ве представиме и вас. Се гледаме на младите и джезот. Верувам дека ќе биде убав настан. Потоа летова пауза, па од септември со нови сили и нови настани, нови концерти. Ви благодарам уште еднаш. Ви благодариме на вас. Георги, убав настап и на Да Фест. Значи прво е во среда концертот, па потоа и Да Фест. Ви благодарам уште еднаш. Еве дел од програмската понуда на вашиот јавен сервис во следниве неколку минути.